господин Крон, почитувани членови на Бордот на директори на ФЕК, почитувани колеги градоначалници на карневалските градови од Европа, почитувани советници, почитувани присутни дами и господа, добро вечер. Време за карневал, но е време за дружење, пријателствување и одбележување на убав јубилеј кој не прави горди и среќни, а сето тоа повторно во името на магијата наречена карневал. 20 годишнината од приемот на Струмица во Европската асоцијација на карневалски градови е јубилеј вреден за почит, но и јубилеј кој заслужува славенички да коегзистира со 34-тиот роден ден на ФЕК. Ја користам приликата на сите вас присутни кои сте дел од оваа асоцијација да ви ја честитам 34 годишнината од постоењето на ФЕК. Велат дека сликата вреди илјада зборови, па токму затоа во чест на јубилејот, преку фотографиите од оваа изложба, правиме ретроспектива за растежот на струмичкиот карневал, но за историските мигови и настани кои го одбележуваат членувањето на Струмица во европското карневалско семејство. Па сепак, зборовите ќе ни бидат потребни за да се потсетиме на најзначајните случувања во овие изминати 20 години. Се разбира, убавата приказна започна во шведскиот град Норчепинг во 1994 година, кога се случува историскиот прием на Струмица во ФЕК. Следната 1995 година, Струмица е назначена за седиште на ФЕК за Македонија. Истата година во Малта, нашиот град се кандидира и ја добива организацијата на 18-тиот конгрес на ФЕК. Во 1997 година во Аруба, Холандски Антили, во Средна Америка, Струмица го превзема знамето на ФЕК како иден организатор на Конгресот на асоцијација. Во 1998 година Струмица станува европска и светска карневалска престолнина со успешна улога на град домаќин на 18-тиот конгрес на ФЕК. Со континуираниот растеж на струмичкиот карневал, следуваат низа меѓународни и домашни потврди за квалитетот на оваа наша многувековна манифестација. Па така, струмичкиот карневал наоѓа место во топ 10 европски карневали кои Советот на Европа препорачува да бидат посетени. Списанието Travel News го бројува струмичкиот карневал во 20-те топ дестинации во целиот свет, каде што се одржуваат улични карневали. Да се биде меѓу 20-те најдобри светски карневали во годината кога Струмица ја одбележува 20 годишнината од приемот во ФЕК е нешто што не прави неизмерно среќни и горди. Годинава, најголемата светска телевизиска мрежа NBC го најави почетокот на карневалската сезона со зборовите: „Започнува светската карневалска треска од Бразил до Македонија.“ При тоа емитувајќи фотографии од карневалите во Рио де Жанеиро и Струмица. Во меѓувреме, струмичкиот карневал на два пати е прогласен за супер бренд на Македонија и на два пати за најдобра туристичка манифестација во државата. Се во ова доволно зборува за големиот влог на овој град за негување на вистинските традиционални вредности, особено во годините кога Струмица е дел од Асоцијацијата на европските карневалски градови. На крајот би сакал на сите присутни гости од карневалска Европа да им посакам убав престој во Струмица, со желба да ја почувствуваат топлината на нашата гостопримливост и да понесат убави спомени од овој наш град. Со надеж дека растежот на струмичкиот карневал ќе продолжи со несмалено темпо и во наредниот период и дека ќе има уште многу поводи за вакви нови убави средби, изложбата на фотографии по повод 20 годишниот јубилеј од приемот на Струмица во ФЕК ја прогласувам за отворена.